2019 година. Справувањето со енергетската криза нема да биде лесно. Населението, јавниот и приватниот сектор да штедат и да се воздржуваат од трошење на електрична енергија. Македонија не е изолирана од тоа што се случува на светските и европски пазари, вели министерот Бесими, прашан дали државата е моќна да им излезе во пресрет и да им помогне, бидејќи сметките за електрична енергија се огромни. Новото нормално, вели тој, после ковид пандемијата е да се прилагодиме да живееме во услови на енергетска криза. Секој на свој начин ќе треба да придонесе со заштеди на електрична енергија, со други начини на воздржување на потрошувачка на енергија, но и генерално во прилагодување на овие нови прилики на пазарот, за да можеме заеднички како јавниот сектор, така приватниот сектор и граѓаните да излеземе со помалку штета од целава ситуација со енергетска криза. Инаку, кога викаме дали државата ќе го подржи, тоа значи дека или по високи даноци, или по големо задолжување. Енергетиката, меѓу другото, е топ тема и на овогодинешната конференција на Македонска берза. Првиот човек на берзата, Штериев, зборуваше за тоа како е финансиското работење на банките и компаниите кои тргуваат на берза од областта на фармацијата, телекомуникацискиот сектор, градежништвото во услови на обшта криза и дали има откажувања на инвеститори. Имаме намалување на прометот оваа година. Например, во тргувањето со акции во без систем е намалено за некои 13% во споредба со истиот период лани. Така да, тие состојби секако се одразуваат на така наречениот пазарен сентимент, на динамиката на тргување и ќе имаме релативно послаба година во споредба со предходните две, му и што еднаш нагласувам, тие беа две најдобри години во последната деценија, значи базата за споредба е доста висока. Така да, имаме влошување, но не е драматично. Прометот на Македонска берза оваа година изнесува досега 92 милиони евра. Тоа, споредено со последните неколку години, е одредено намалување. Прометот, ако заврши со оваа динамика, ќе биде во златна средина, ако се гледаат нашите прилики во последната деценија. Цените на акциите се намалени, како и на другите регионални и глобални берзи, каде што падовите на цените се уште поголеми, вели Штериев.